Bolje da se rapuje nego da se ratuje, bolje stalno rapovati nego stalno ratovati. Vjerojatno se sjećate na jedan od kultnih stihova na makedonskom rock'n'rollu. Ispijan nekada 1888-89. Година od togašnjata grupa Supernova. Денес ovaj stih ne je povod za razgovor, povod za razgovor je novo izdanje, novata formacija na Viktori Supernova. Viktor Mastoridis, razgovarame za tvojot nov projekt Viktoren Supernova. Da se vratim pred se malo na početocite. После таму некаде 1989-90. Година те снема од Македонија, од македонската музичка сцена. Каде беше? Бев во Холандија од 90-94 година, потоа бев во Грција 95-96 година и сега сум повторно тука во Скопје. Имаше ли во овој период некои занимавања со музика или реши да оставиш тој период музика? Па не, само со музика, мислам, меѓутоа не јавно. Продолжи да се бавам со музиката, така, не во светлото на јавноста. Во Холандија, покри тоа што се издржува свирејки музика по барови, кафеани, така, тезги што ги вика, студирав школото за аудиоинженерство, го завршив во Амстердам, со што се стекнав со некоја диплома за продуцент од мајстор, и работев исто така, значи, по тонски студија. Во Грција отидов да изучувам свирењето на бузуки, на жичени инструменти, покри тоа, значи, што се бавев со тезги, го учев подобро тој занает, жичаниот занает. Таму некаде 1985, како што пишува овој прес материјал, се почетоците на Супернова. Сушност, гледано од денешен аспект, тоа се прапочетоци на рап и хип-хоп звукот во Македонија. Денес доста актуелен, имајќи го предвид Сав, Чиста околина и ред други бендови. Како тогаш дојде до кај тебе, до таа љубов кон рапот и хип-хоп? Ба, тоа време тоа беше голем предизвик, нели, да се излезе од шаблоните на класичното компонирање, две строфи рефрен. Беше возбудата да се направи нешто ново, возбудата тогаш ја имавме во тоа што наместо да се отпее, тоа ќе се изрецитира, така доби музиката повторно своја агресивност, нели, која што тие години полека ја губеше, повторно доби своја динамика, значи пред се беше така, еден предизвик да се направи нешто ново, нешто интересно. Сега, ова ново издание 1997 година носи наслов Мостови. Дали си тоа тие мостови 85-97 поврзување на некој начин на тој вид музика што тоа што го работели и она што е сега? Една работа е поврзување, да, меѓутоа иде малце и пошироко самата идеја за насловот мостови, поврзување на старата традиционална македонска, грчка, балканска музика со новата, значи поврзување на генерации, затоа што на една композиција ме Пејечичко Јово, кој што има 67 години, со Јорго, кој што има 22 години, поврзување на генерации, поврзување на култури, на балкански ве разделени вака култури, би рекол, така, тоа е идејата, мислам, поширока идеја. Можено да се надобрази овој стилизиран хипи знак на омотот со тоа некој поврзување, така? Да, и тоа е, стилизиран е во, нели, во денешно време, како што би изгледал, поврзување на таа идеја, старата и хипи идеја во некој ново руво, во некој ново време, мислам, така. Сите ние бевме хипици. Добро, спомена дел од луѓето кои што учествуваат на овој проект. За разлика од тогашната Супернова, овде проектот го носи името Викторен Супернова. Значи ли тоа дека ти си единствениот член на овој проект, останатите са придружни музичари кои во зависност од некој следен проект прилика ќе се минуваат? Па вака, овој проект е замислен како соло проект со многу гости. Гости пријатели, значи со поддршката на своите пријатели сакав повторно да се вратам, да се вратиме назад на сцената. Ќе би ги спомнал повторно дел од гостите. Тука е освен Јово Велјановски, кој ши иначе автор на Кажи зошто ме остави, тука е и Јане Пенот на гитара, тука е Ѓорги Серафимовски на армоника, Влатко Георгиев синтесајзери, Ѓорго Евангелу од Грција, кој ше дојде една песна да отпее на грчки јазик и така. Меѓутоа, Виктор и Супернова, Супернова значи дека постои еден бенд статичен кој што тие работи ќе ги свири во живо, значи една група која што ќе наступува во живо. Моментално таа група е во фаза на формирање, цврста постава е Мики, бубњарот од Супернова старата, Маринко е тука и Мартин двајца гитаристи и сега понатака бендот полека се оформува. Да кажам само дека и касетава е објавена во издание на Мистер Компани,
и кој што многу вака се покаже доста коректен према нас. Остане ли само на касета овој проект? Не, ние сега ќе одиме и на CD варијанта, ги гледаме условите, и сакаме да видиме први дали може ова да се издаде во Грција и во Србија, ни се вака плановите. И ако успееме, тога значи ќе имаме доволно средства да го реализираме и на CD. Сакам уште да напомнам дека за промоцијата, уопшто за јавно наше обраќање, за нас застане и многу ни помогна музичката младина на Скопје и една голема благодарност за нив вака. Добро, едно вакво издание бара и концертна поддршка, нели? Концертно промовирање, планирано ли е тоа? Па да, ние реков, бендот полека го стварана, ќе ги почнеме да ги вежбуваме песните, нели? Меѓутоа, самите концертни настапи зависат од тоа колкав интерес има кај народот за нас. Ако сме интересни, ако не повикаат да свириме, ние ќе дојдеме. Не би се наметнувале, нели, али ако видиме дека има интерес, дека народот ќе сака нашата музика ужива, секако, на живите настапи се нешто најдобро. Заборавивме да кажеме каде е снимен материјалот и кога? Снимен е во ноември во студиото Правала или Про музика на Мите Димовски, да, така народна групата Архангел. Одлично се работиме со него. Поставам дека ти се јавиш како продуцент. Заедно со Мите, мислам, го правевме, пошто е он на доста проекти си има јавен како продуцент, јас ја знам од другата страна за најетот, мал се по-теоретски, он мал се по-практично, така да заедно го направихме ова продуцентство и за нија. Останува да кажем и уште каде ќе се најде во продажба оваа касета? Па, сега моментално знам во Скопје дека ја има во Југотон, во Трговскиот центар, ја има во книжарата, наша книга ми се чини на Плоштад, и во Култура книжарницата на Битпазар. А понатако очекуваме да се појави ни цела Македонија до крајот на оваа година. Добро, за крај да споменеме и тоа дека во изработка е и видеоспот, видео поддршка на овој материјал, кој веруваме дека ќе е можност во оваа емисија да погледаме, доколку не успее поради некои технички или мали проблеми. Во следната секако ќе го имаме овој спот, само да напомнеш за како спот се работи и кој го работеше не. Па ова е композиција, спотот е работен за композицијата Покажи ми, та ми се чини дека е најтешка, најубава композиција на албумот. Го работевме заедно со мојот другар еден Владо. Мислам, тоа е правено другарски. Не е правен во ни една фирма, мислам на другарска база. Е правен со Владо, со Стефче, така, со неколку другари. Така, не е, мислам, официализиран, правен. Така, со лоу буџет, ќе ви рекле, со низок буџет. Добро, се надевам дека беше интересен овој разговор, ова беше представување и конечно враќање на македонската музичка сцена на Виктор и неговите супер нова. Виктор, се надевам, следен разговор ќе правиме на вашиот прв концерт. Да, фала ти, јас се надевам исто. Фала ти што ме повика. Добро, оди место супер ново. Bolje da se rapuje, nego da se rapuje. Bolje da se rapuje, nego da se rapuje.
završio i ova 38.